Го честитам големиот македонски празник 11 октомври, денот на народното востание на македонскиот народ, на денот кога сме покажале дека сме застанале на вистинската страна на историјата. Заеднички заклучивме дека оваа мирновременска наша борба не е завршена, дека аманетот на предците не е целосно исполнет до крај, дека треба уште многу да работиме напорно, да ја зајакнеме оваа држава, да го завршиме евроинтегративниот пат, за да Македонија биде убаво место за живеење во кој што младите ќе ја гледаат иднината. Да го најдеме начинот да постигнеме национален консензус и да се бориме против најголемите непријатели на денешнината, а тоа е корупцијата, тоа е партизацијата и сиромаштијата.